Осмата по ред авантуристичка манифестација која одблиску ги доловува сите убавини на Осоговските планини, Рели Офроуд Осогово, и годинава традиционално се одржа на 24 мај, денот на сесловенските просветители, браќата Свети Кирил и Методи. И годинава манифестацијата започна со пријавување на учесниците на собирното место, градски плоштад Крива Паланка. Тргнува од Крива Паланка преку Можевњак, па доаѓаме на територијата на општина Кратово, поминуваме повторно по територија на општина Крива Паланка, доаѓаме на тромеѓето каде што е Крива Паланка, Кочани и Македонска Каменица. На езерцето се спуштаме во градот и доаѓаме во манастирот. Значи, по осми пат, еве, имаме добар интерес, што е најинтересно. Имаме многу гости од цела Македонија, имаме од Охрид, од Штип, од Куманово, од Скопје, имаме од соседна Србија, од Лесковац. Договорено е да на езерото Злетовица се сретнеме со луѓето од Пробиштип кои ќе дојдат, ќе се придружат на групата. Од тука идеме на Царев врв, каде што ќе дојдат со џипови, со мотори од Кочани и од Македонска Каменица. Потоа доаѓаме во Крива Паланка, правиме еден круг и одиме во манастирот. Организаторите од локалната самоуправа на општина Крива Паланка искажаа задоволство што секоја година сѐ поголем број љубители на планинските авантури се дел од ова рели, кое им ги презентира на дланка сите убавини кои ги крие овој дел на Осоговието. Доаѓаме од Скопје, по втор пат сме на оваа манифестација. Ни се бендиса, така на Осогово се вози, интересно. Така, со какво возило учествувате, колкумина сте вклучени во вашата тура? Четворица сме ние со Дефендер. Кога има добра организација, ние доаѓаме на вакви тури. Спремни ли сте за турата? Од каде доаѓате? Од Паланка, Крива. Колку пати досега сте учествувале? Прв пат. Прв пат. Што ве привлече за да учествувате? Моторите. Природа. Прв пат учествувам од Крива Паланка. Така, ве привлече планинската авантура, а колку време возите мотори, дали учествувате на други вакви авантури? Не, прв пат учествувам. Од Скопје доаѓаме, од клубот 4x4.МК. Традиционално е ова ваше учество во Кривопаланичкото рели Калин Камен? Да, традиционално, веќе четврти, пети пат доаѓаме овдека. И дружењето е побитно, значи, се вози по планините на оваа преубава планина. Препорачувате и останати ваши пријатели и учесници на вакви авантури да дојдат да учествуваат на Офроуд Осогово? Па секако, гледам дека од цела Македонија се собрани овдека, секоја година традиционално доаѓаат. Има и од Србија доаѓаат, има од Бугарија. Стотина џипови, теренски автомобили, мотори и разни офроуд возила беа дел од Рели Офроуд Осогово 2016. Ние го проследивме почетокот на убавото планинско дружење на тркала, а детали и сумирани впечатоци од авантурата очекувајте во следните информативни изданија.